Од 14 до 20 ноември во библиотеката Искра во Кочани се одржува деветиот саем на книгата. На приземните простории поставени се штандови на седум издавачки куќи кои по саемски цени нудат поголем број наслови. Љубителите на пишаниот збор имаат можност да пронајдат жанровски разновидна литература. Саемот го отвори директорката на Искра, Сузана Георгиева, а присутните ги поздрави и градоначалникот на Кочани, Ратко Димитровски. Овдека денеска сме сведоци на преку 3000, ако добро разбрав, 3300 разни производи кои што се од графичката дејност, од издавачката дејност и кои што се достапни на граѓаните на општината Кочани. Некои се жалат дека се скапи, меѓутоа, според мене, нема цена која што е превисока за да се плати некоја книга, заради тоа што богатството е во она што го содржи книгата. Богатството ќе го добиеме тогаш кога ќе ја прочитаме книгата. На отворањето на саемот, професорката на Медицинскиот факултет во Штип, доктор Гордана Панова, и подари на библиотеката 10 примероци од нејзиниот најнов труд Психијатрија, во коавторство со уште двајца научници од Германија. Годинава фискализацијата како обврска за издавачките куќи што учествуваат на саемот ги преполови учесниците. Сепак изданијата на неколку реномирани куќи кои отсуствуваат не изостануваат. Според цената, најпримамливи се изданијата на Ѓурѓа, секое се нуди по цена од 100 денари.